Тамара Лазарова, ученичка во Средното музичко училиште Сергеј Михајлов во Штип, одржа свој концерт на флејта во Кочани. Ова е мојот втор солистички концерт. На овој концерт се представив со повеќе дела. Форие Фантазија, Концерт Дивиен, Дојранка и Анданте Моцарт. Во иднина планирам да се запишам на факултет. Нејзина придружба на пијано беше Драгана Карова, професор по клавир во Кочанското музичко училиште Христо Јуруков. Чест и задоволство е да се биде професор на еден изворедно талентиран ученик со кој работам 8 години во основното музичко училиште овде во ОМО Христо Јуруков и во средното ДМУ Сергеј Михајлов. Тамара е прекрасен ученик што брои многу успеси. И не само во полето на флейтата, него во сите области, значи во музиката, по сите предмети и посакува многу успех. Покрај Лазарова и Карова на концертот како гости настапи и пијанистката Марија Стојанова. Овие концерти се одлична можност учениците да ги покажат своите стекнати знаења, како и за создавање на своја публика за нивните идни професионални музички настапи.